Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, наместо проекти, развој и повеќе зеленило, градоначалниците од ВМРО-ДПМН донесоа бетонизација на општините со кои раководат. Последен пример е деталниот урбанистички план за Лисиче од страна на Тимчо Муцунски и ВМРО-ДПМН, со кој во район на семени куќи предвидува изградба на високатници. Но освен предвидените згради, овој дуп е спорен и со фактот што парцелите, каде се предвидени маркичките за градба, се предходно купени од страна на градежни инвеститори, што отвара сомнеш дека тие можеби знаеле каде ќе се градат згради, па затоа купиле парцели од над 1000 метри квадратни. Затоа, Државната комисија за спречување на корупција мора да го истражи овој случај докрај. Тимчо Муцунски, освен што ја бетонизира општината, сака со 5 милиони евра општинска обврзница да ги задолжи граѓаните на аеродром. Предупредивме и предходно, предупредуваме и денеска, дека со ваков начин на задолжување, лесно може обврзницата да биде купена од големиот бизнис и од големи градежни компании, кои потоа ќе влијаат врз работата на градоначалникот и општината, особено во делот на креирање и носење на урбанистичките планови. Почитувани, за една и пол година, сите градоначалници од редовите на ВМРО-ДПМН не реализираа ниту еден важен проект за граѓаните. Но затоа ги задолжуваат општините, додека трошат милиони евра за вработување на партиски војници. Сето тоа е уште еден доказ дека во партијата предводена од Христијан Мицкоски ништо не се менува. За ВМРО-ДПМН интересите на граѓаните се на последното место. Ви благодарам и повелете со прашање.